почитувани делегати, почитувани гости, почитувани Македонци, претставници на здруженијата од тука, од Албанија, од соседството и од светот, сакам да изразам мојата посебна благодарност што денес сум дел од овај конгрес, од четвртиот конгрес на Македонската партија формирана тука во Албанија, партија која што денес ја води мојот драг пријател од минатото, Васил, се познаваме многу добро, од студентските денови, од времето кога магистриравме и кога го запознав Васил како човек кој што секогаш во устата му беше Македонија, македонскиот народ и унапредување на правата на македонците тука во Албанија. Сакам, како претставник на ВМРО-ДПМНЕ, да укажам дека ВМРО-ДПМНЕ секогаш и во минатото, и денес, и во иднина ќе претставува двигател, заштитник на македонскиот народ и во Македонија, и во Албанија, и во соседството, и во светот. А вие, Македонците кои што живеете тука во Албанија, во Грција, во Бугарија, во Косово, вие сте тие кои што ја докажувате нашата посебност. Денес, кога не негираат, денес, кога не обезвреднуваат ние што сме во Македонија, вие сте показател дека има Македонци и во Македонија, но има Македонци и во соседството и во светот. Нашиот идентитет е препознаен преку вас. Вие, Македонците кои што се изборивте да имате свој политички субјект тука во Албанија, сакам да ви честитам и сакам да ви укажам дека имате уште потешка задача во периодот што следи и тешка одговорност да ги унапредувате правата на Македонците тука во Албанија, да ги интегрирате Македонците во институциите, да се изборите онака како што се изборија заедниците во Македонија, да имаме мултиетничка држава во која што ќе ги уживаат правата сите заедници, и вие тука во Албанија да се изборите и другите заедници Македонци кои што живеат во соседството, да ги уживаат истите права како што заедниците ги уживаат во Македонија. Тогаш ќе кажеме дека навистина сите, и ние Македонците кои што живееме во Македонија, и вие кои што живеете во други држави, ги уживаме истите права. Сакам уште еднаш да ви заблагодарам, сакам да ви посакам добра работа на овој четврти конгрес. Сакам да донесете декларации кои што ќе бидат во насока на унапредување на правата на Македонците кои што живеат тука во Албанија. И сакам уште еднаш да ви честитам на овој четврти конгрес и да се гледаме уште на 40-тиот конгрес на Македонската партија тука во Албанија и посакувам такви партии да се регистрираат и во другите соседни држави за Македонците да ги уживаат правата како што ги уживаат тука во Албанија. Ви благодарам многу.